Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Цела 2022 година ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски ширеа лаги во јавноста. Меѓу најголемите лаги е дека ВМРО-ДПМНЕ не била во коалиција со Даниела Арсовска. Очајни се обидите на ВМРО-ДПМНЕ да се оттргнат од Арсовска. Факт е дека таа беше нивен кандидат за градоначалник, дека токму Мицковски и раководството на ВМРО-ДПМНЕ бараа поддршка од граѓаните за Арсовска. Факт е дека таа победата ја славеше во Белиот дворец. Поддршката од советниците од ВМРО-ДПМНЕ за буџетот за 2023 година, предложен од Арсовска, е последниот доказ дека коалицијата Мицковски, Арсовска, Левица и натаму функционира, а дека кавгите помеѓу Арсовска и Мицковски се само ради тендери. Сета одговорност за катастрофата што му се случува на Скопје е кај ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски, и тоа не може да се промени со ниту една лага, со ниту еден обид за дистанцирање. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се најголемиот извор на лажни вести. На Мицковски не може да му се верува. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.